Балканската музичка звезда Здравко Чулич неодамна ја продаде вилата во Кошутљак, која со години беше дом на неговото семејство. Вилата се наоѓа во мирен дел на Кошутљак, обкружена со зеленило и има голем двор со две порти и високи безбедносни мерки. Керката на Чулич, Уна Чулич, го привлече вниманието на јавноста, објавувајќи фотографии од вилата, прикажувајќи делови од домот кои особено ги заинтересира нејзините следбеници на Инстаграм. Иако медиумите досега нема можност да дзирнат во вилата на Чулич, Уна преку социјалните мрежи откри делови од внатрешноста и дворот. Фотографиите открија луксузен базен, прекрасна тераса и многу огледала во куќата. Исто така, откриено е дека во дворот се наоѓа трамполина, што изненади многумина кои ја следат Уна на Инстаграм. Уна често споделуваше фотографии од терасата и дворот пон со зеленило, откривајќи дека семејството сака да поминува време во природа. Исто така, соседите откриле дека Здравко Чулич често го посетува детското игралиште со помалата ќерка Лара и дека е познат по својата приземност и љубезност кон соседите.